верувам дека треба да гледаме кон иднината, треба да гледаме не само на тоа секоја година на овој ден да ги спомнуваме жртвите кои што ги имаше предизвикани од овој трагичен настан, од овој катастрофален земјотрес, туку треба и да гледаме кон тоа како Скопје прерасна од метропола во град на солидарноста, во град на соживотот, во град на кој што голем број на нации пристапија кон помош и со тоа придонесува тој повторно да се издигне од рушевини.